Утре не очекува променливо облачно време, што значи во делови од земјава ќе имаме зголемена облачност, но во раните утрински предпладневни часови со локално провејување само на слаб снег. Сепак во втората половина од денот очекуваме наместа да има и сончеви периоди. Наутро ќе се задржи и утре студено, што значи минималната температура и утре очекуваме на повеќе места да се спушти под нула. Овие врнежи кои што ги гледаме ќе бидат само провејување на слаб снег во раните утрински предпладневни часови, можно и во повисоките делови од Скопската котлина да има провејување на слаб снег, максимумот до 6 степени, како и во Велес, Куманово 5, Тетово 4, Гостивар 3, во Маврово и утре во текот на целиот ден температурата ќе се задржи под нула. Исто и во Крушево, Охрид максимум до 5 степени, како и во Претор, Битола и Прилеп 4, Дебар наутро минус 3, овде со дневна температура до 3 степени. Во југоисточните делови од земјава променливо облачно, овде ќе има и сончеви периоди, без некоја поголема промена кај дневната температура во споредба со денешната, а минималната ќе биде само за степен 2 повисока. Така што за Демир Капија и Гевгелија наутро нула, дневна во Гевгелија до 9 степени, Струмица и Кавадарци 7, Радовиш минимална минус 2, овде дневна до 5 степени и овде со услови за провејување на слаб снег во првата половина од денот. Берово максимум само до 1 степен, Штип 6 степени, Крива Паланка 2, Виница максимум до 4 степени. Во среда не очекува приодно намалување на облачноста, што значи во текот на целиот ден ќе имаме стабилно сончево време, ќе има умерена облачност, но ваквата временска состојба ни носи ниска минимална температура, која насекаде очекуваме да се движи под нула, поточно во интервал од минус 8 до нула, а дневната од 2 до 10 степени. Во четврток, во поголемиот дел од денот ќе имаме стабилно време со сончеви периоди, а овие врнежи кои што ги гледаме ги очекуваме кон крајот на денот. Поточно во доцните вечерни и ноќни часови кон петок, сепак ќе бидат повремени и слаби врнежи, претежно од снег. Максимумот за четврток до 11 степени, во петок со нешто послаби врнежи, со дневна температура во интервал од 0 до 8 степени. И во текот на следните денови забележуваме ниска минимална температура, која и понатаму очекуваме да се движи под нула. Останете со програмата на Телма и пријатно.